Почитувани, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. 4 нови случаи на COVID-19 во Тетово, 26 на ниво на држава. За разлика од секојдневната раздвиженост низ улиците за време на викендот додека траеше полицискиот час, Тетово беше празно. Три медицински лица од општата болница во Гостивар позитивни на коронавирус. Епидемиолозите утврдуваат како дошло до заразување. На Тетовското подрачје изминативе 24 часа има 4 лица заболени од COVID-19, а на ниво на држава нови 26 случаи. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека градот е веќе ризичен. Има локална трансмисија, а граѓаните не ги почитуваат препораките. Од Центарот за јавно здравје велат дека градот е веќе ризичен, има локална трансмисија, а граѓаните не ги почитуваат препораките. Градот Тетово представува епидемиолошки несигурен град за живење, затоа што населението не ги почитува насоките дадени од Министерство за здравство, не се почитува социјалната дистанца и мерките на самоизолација. Од кризниот штаб Тетово, денеска уште еднаш ја повторија потребата од почитување на постојните мерки препораки. Кризниот штаб, формиран во рамките на Општина Тетово, уште еднаш ја повикува Народна банка да упати инструкции до сите банки во Општина Тетово, за да истите го прилагодат работното време на оваа вонредна состојба и да најдат модел на работа за исплата на пензиите, така што возрастните лица нема да се собираат пред влезовите на банките. Инаку, вкупно на Тетовското подрачје има 37 лица заболени од COVID-19, од кои четворица се веќе починати, 26 се на домашно лекување, 5 се хоспитализирани, а 2 се излекувани. Од нив по општините бројот на заразени изгледа вака. Општина Тетово 19 лица, Општина Бвеница 5 лица, Општина Боговиње 7 лица, Теарце 5 и Општина Желино 1 лице. Три медицински лица од општата болница во Гостивар се позитивни на коронавирус. Како дошло до заразување треба да утврдат епидемиолозите. За уште 6 лица медицински персонал се чекаат резултати. Во изминатото денонокие на гостиварското подрачје нема нови случаи на коронавирус. Од ново заболените 4 пациенти, регистрирани во текот на викендов, тројца се медицински лица од општата болница во Гостивар. Информацијата ја потврди директорот на болницата Јакуп Јакупи. Заболените медицинари се на домашно лекување и досега немаат развиено симптоми. За уште 6 лица медицински персонал се чекаат резултати. Не, за среќа, сите немаат апсолутно никакви симптоми, а иначе се изолирани од минатиот петок, значи не овој што помина викенд, него од минатиот петок се беа изолирани во смисол да тоа што така беа паднаа во групите за работа, недела се тестираа, значи веќе 8-ми ден е од тестирањето. И се чека дека ова недела ние ќе направиме веќе контролни тестови на истите и чекаме за уште 6 значи резултати исто така од здравствени работници, а ние сме ги тестирале досега околу 45 здравствени работници. Состојбата со коронавирусот во регионот на Гостивар се разгледуваше на состанок на кризниот штаб. Се уште се оценува како стабилна, но истовремено и сериозна. Од граѓаните се бара внимателност и следење на препораките за заштита. Односот помеѓу институциите на ниво на кризниот штаб продолжува да биде доста солидна и добра. Апел до сите граѓани на општина Гостивар, Рапчиште и Маврово и овој период да продолжат да се придржуваат на сите препораки од институциите како што го правеа до сега. Со заболените медицински лица е извршена епидемиолошка анкета која треба да утврди како се заразиле со вирусот. Во болницата била спроведена дезинфекција, а одделенијата продолжуваат да функционираат непречено. На барање на директорот Јакупи, општината од денес испраќа комунална екипа, која цело време ќе биде ангажирана за хигиената во кругот на болницата. За разлика од денешната раздвиженост низ улиците, за време на викендот додека траеше полицискиот час, градот беше празен. Можеа да се забележат само по некој автомобил, брза помош и полиција. Каква беше сликата и како помина викендот од прилогот на Милена Вучевска?
Некој си се вози на велосипед, некој со мотор. Деца си седат пред згради и на улица. Овој постар Тетовец пак, иако е свесен дека е полициски час и може да биде казнет, вели морал да се прошета поради здравствени проблеми со ногата. Па и полиција ќе му кажам, не можам, грш ми фаќа скрос. Ваќе ми се пушти крцата, да ми се пушта, знаеш? Колку толку до онде и надо се враќа. Но генерално Тетово е празно. По улиците може да се забележи по некој автомобил. Брза помош, полиција. Контроли има на сите влезови во градот. Добар ден, господине. Ваша е дозвол за движење. Та е 4039 ОК. Екипата на Алфа направи обиколка и во околината на Тетово. Низ Мала Речица забележавме повеќе групирања на млади, кои веднаш се разбегуваа. Раздвижено е и на автопатите. Многу помала од вообичаени денови, но сепак, раздвиженост има дури и на автопатот Скопје-Тетово-Гостивар. Викендов се чини повеќе работа ќе имаат маркетите отколку полицијата. Оние кои имаат дозвола за работа, велат дека од утрото е турбо, како луѓето со денови да седеле дома. Некои основни намирници веќе се потрошени. Има основни работи кои што ги нема на лагер, како што е лебот, јогурт, кисело, тие работи повише не фалете и овошје. Ако продолжи оваа ситуација, верувам дека нема и ние да можеме да стигнеме до кај сите наши купувачи, бидејќи нашата фирма, нашата компанија е голема компанија кој што имаме голем број на клиентели и така што верувам дека не ќе можеме да стигнеме до сите, зашто ние не сме спремни за овој тип на работа, за онлайн. Инаку Тетово вторпат се соочува со полициски час. Првото ограничување на движењето беше за време на конфликтот во 2001 година. 18 прекршоци во сабота, 12 во изминатото деноноќие на подрачјето на СВР Тетово, вкупно 30, а меѓу прекршителите на полицискиот час е едно лице над 67 години. Следуваат деталите од полицискиот билтен. Колку прекршоци се направени во текот на изминатото деноноќие и викендот, колку тетовци и гостиварци ја почитуваат мерката за ограничување на движењето од секторот за внатрешни работи Тетово со најновите информации во врска со полицискиот час. Во изминатото деноноќие, поточно од 7 часот вчера до 7 часот денеска, на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово вкупно 12 лица, од кои 7 на Тетовското и 5 на Гостиварското подрачје, а меѓу кои едно лице на 67 годишна возраст ја прекршиле одлуката за ограничено движење попозната како полициски час, поради што биле лишени од слобода и задржани во полициските станици Тетово и Гостивар. По целосно расчистување на нивните случаи, противнив ќе следуваат соодветни поднесувања. Од СВР Тетово информираа и за бројот на лица кои се во државен карантин или самоизолација. Во овој период, вкупниот број на лица спроведени во државен карантин на Тетовско-Гостиварското подрачје изнесува 142, додека бројот на евидентираните нови лица во самоизолација е 10, како и две нови лица со решение издадени од Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Во полицискиот билтен информираат и дека вчера околу 13 часот и 10 минути на улица Иво Лола Рибар во Тетово, за време на забраната за движење полициски службеници на СВР Тетово, лишиле од слобода 29 годишникот Тетовско Слатино, затоа што при негов преглед е пронајдена марихуана. За него ќе се изготват соодветни поднесоци. Исто така, вчера околу 13 часот и 40 минути, за време на забраната за движење на улица 176 во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 77 годишен тетовец. При негов преглед, пронајден му е пиштол со рамка со 7 куршуми, калибр 7,65 милиметри, кој го поседувал без дозвола. Тој е задржан во полициската станица Тетово за документирање на случајот и ќе му бидат изготвени соодветни поднесоци.
Во Гостивар пак, вчера околу 19 часот и 40 минути, на Здуњската крстосница во Гостивар, за време на забраната за движење лишени од слобода се 44 и 21 годишен жител на Гостивар поради сомнение за спречување на службено лице во вршење на службено действие и непостапување според здравствени прописи во време на епидемија. Двајцата гостиварци кои се наоѓале во товарно моторно возило Мерцедес со гостиварски регистарски ознаки, влечна служба, одбивале да им ја дадат бараната документација на полициските службеници и се однесувале агресивно при нивното лишување од слобода. Се расчистува случајот и ќе следуваат поднесоци. Во текот на вчерашниот ден околу 11 часот, во СВР Тетово пријавено е дека избувнал пожар во плевна во местноста Лозија, атар на тетовското село Порој, собственост на 26 годишник од истото село. Опожарена е поголема количина добиточна храна и неколку апарати во внатрешноста на плевната, а огнот зафатил и ниско стеблеста шума во околината. Нема повредени лица во пожарот. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица, пожарот целосно е локализиран, а увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово. Како се справуваат компаниите од производствениот процес со вонредната состојба? Каква е оценката за сегашната потрошувачка и кои се очекувањата за воиднина? За овие прашања разговаравме со управителот на компанијата Везе Шари, господин Абдулезел Догани. Кажете ми со оглед на вонредната состојба, може ли да ни кажете дали непречено функционира фирмата, производствениот процес, нели, затоа што тој не е во стагнација, меѓутоа со оглед на настанатата ситуација, како ќе оцените моменталната? Добро, ние не сме престанале во ниеден момент, нити со производство, нити со достава. Доставата се одвива малку по-тежнато, нормално, ради скратеното работно време и сите тие сегменти. Го поместивме работното време малку порано, почнуваме со работа и успеваме да стигнеме секаде. Производството се тече без прекин во рамките нели на дозволеното со дозволи за работа нели таму каде што има потреба во втора или во трета смена, вклучувајќи сабота и недела. Запоставам сите мерки за заштита, компанијата ги превзе. Да, апсолутно, значи ние не ги чекавме упасвата нели за какви мерки да се преземат, уште пред месеци нешто дена, значи имаме големи или појачани мерки, да речеме, од нормалното што беше, почнувајќи од влезот на возилата, на луѓето, контролираме со комплетна дезинфекција на секое возило што доаѓа од надвор, било да се наши, било да се од странство возилата, шоферите што доаѓаат од надворот воопшто не слегуваат од своите кабини, значи се остануваат, се врши задолжителна дезинфекција на сите возила, евиденција на сите што влегуваат, плюс раце, сите тие работи, сите канцелари, сите производствени погони се опремени со опрема. Работените сите се опремени со заштитна опрема, лична, која што на дневна основа се користи и се менува. Кажавте дека производствениот процес не е застанат, кажете ми што се однесува до побарувачката. Дали иста или се чувствуваат некои мали намалување? Значи, до пред една недела, две недели, може би три недели, не можевме да постигнеме побарувачката ни во однос на Везе Шари, ни во однос на Лекер, значи и местните производи. Последната недела имаше мала стагнација на местните производи, ама гледам веќе од четвртот петок се враќаме на истото производство кое што имавме пред во вонредната ситуација, а јајцата секој ден е иста ситуација, последните месец дена не можеме да постигнеме. Претпоставувам имате дозволи за време на полицискиот час за викенд со достави со... Значи во однос на внатрешната дистрибуција нема потреба од дозволи, нели во рамките на со документацијата што е потребна, патен налог, нели товарен лист и сите други документи што се потребни се доставува, меѓутоа невезано тоа ние имаме издадено дозволи, плюс имаме доставено известување до Министерството за внатрешни работи за луѓето кои што ради потребите на производство или дистрибуција може да работат. Кои би се очекувањата од економска гледна точка еве во блиска? Ние работиме со храна. Со јајца не верувам дека ќе се стабилизира вака како оди. Сите очекувавме дека ќе има намалување на потрошувачката на јајца, меѓутоа дефинитивно Великден си го направи своето. После тоа доаѓа рамазанските празници, нели, зголемена потрошувачка, можеби, не знам,
Еве ќе тргнам од себе, кога седиме сабота недела дома, нормално околности јас не јадам палачинки, ама сега ја натерав супруга да направи палачинки, тоа не за еден ден, него за два дена. Значи трошиме малку повеќе од нормално јајца. Со во песарските производи исто така не верувам дека ќе има овој период намалување, исто со рамазанските празници. Понатаму не можам да предвидам, бидејќи во овој момент е стварно тешко да се предвидува. Проблем е во моментот може би суровината, која што бевме приморани во периодов да набаваме во поголеми количини, да се складираме, да чуваме тука, бидејќи нели грото од суровините доаѓаат од надвор, од странските држави и од нормални залихи, да речеме за 30 или 60 дена, сега нас зголемивме на 90 дена. Тоа правеше дополнителен ангажман на финански средства нели во овој сегмент, а од друга страна, да речеме, рестораните, кафичите, еден убав дел од нашето производство кој што го пласиравме, нели, више не функционира последниот месец. И се обидуваме тоа да го избалансираме со достава по маркетите. Кажете ми, што се однесува до цените? Постои ли некоја промена или се останува? Значи, ние не сме ги променили цените, нити ќе ги промениме цените. Тоа не е филозофија на оваа компанија. За жал, суровините поскапуваат, транспорт е поскапен, меѓутоа одлуката на менеджментот и на собствениците на компанијата е дека нема да има повисување на цените до на момент до кога ќе можеме да издржуваме. Имате ли некои посебни стратегии доколку е да речеме се иако се најавува дека околу крајот на мај ќе се намалат рестриктивните мерки и вонредната состојба, мислите ли дека можеби ќе продолжи понатаму и ќе треба нешто како стратегија, како тактика некоја нова да спроведе? Па ние за секој случај, значи ви реков со суровини веќе се подготвуваме за следните 90 дена да можеме да функционираме. Што лично мислам дека е сосема доволно. Се надевам дека сето ова ќе помине за до средината на мај, да речем, и веќе полека ќе може да се стабилизира. И ако се стабилизира, се отворат границите, значи летниот период јули август и така е наш шпиц, нели, кога доаѓаат гастарбајтери на посета. И така е зголемено производството и очекуваме дека во тој период ќе го зголемиме производството и ќе можеме да надокнадиме нешто, да речеме, од намалената добивка што имаме сега во моментов. На крај кажете ми еден ваш коментар и оценка за мерките кои што владата ги донесе за економските, нели, мерки за помагање на компаниите. Што мислите? За економските мерки ние не аплициравме, затоа што најверојатно ние немаме прво тој 30% пат, значи не може да ни да дојдеме на истото. Сега за сега, значи платата ја поделивме за последниот месец во фул износ како што и даваме и се надевам и овој месец, затоа што реално ние сме и работеле цело време. Ние не сме погодени во однос на прометот или на приходите што ги освојуваме во трудашмата. Сега тоа што е поскапено суровина, тоа е веќе нешто друго, може да ги намалиме само маргините на нашата добивка, па на крајот на крајштите да не работиме неколку месеци без добивка. Не знам како ќе биде за месец-два. Се надеваме дека ќе биде се во ред и како што треба. Не би сакале да ги искористиме во моментов овие мерки затоа што немаме реално потреба и не е коректно тоа да го правиме, сега има, да речеме, компании што се затворени, што се погодени со меркиве и пред се тие треба да ги искористат. Единствено може би одложување на некоја рата во однос на кредитите, ама и тоа е веќе дискутабилно, нели, што нуди од другата страна во приказната. И овде би сакал да искористам да кажам дека ние покрај редовното работење и за време на полициот час воведовме неделава, значи и тоа ќе проложиме сите викенди, значи да доставуваме производи директно од тука до самиот потрошувач, за основа на телефонски повик, на WhatsApp, на Viber, како год да е, значи преземаме обврска, дента, да решиме ако денес е нарачено до 1 сатот, истиот ден до 15 часот да ги доставиме производите до дома, а после 13 часот, понатаму ако ги добиеме, да речеме утрента во текот на денот исто така ги доставаме до дома. Тоа важи само за општината на Тетово, Желино, значи овој регион, не можеме нели во Гостивар или Скопје да доставаме, нема ни логика во целата приказна. Ние воведовме таа услуга само одејќи по таа логика дека сепак некој може да има потреба да го добие директно од кај нас, од нашата продавница. И со месените производи и јајцете и стоиме на располагање или на нашите клиенти би сакале
да ја искористат таа можност. Значи цените се исти, не исто како да го купуваат во маркетот, апсолутно нема никаква разлика во однос на целата таа работа. Плюс воведовме за планинските села, пошто предпоставам и тие имаат отежнување, и ако не доставуваме роба, нема никај да однесете, нели, маркети, продавници нема, рековме дека еднаш неделно, па ако има и потреба и два пати неделно, ќе доставуваме директно до планинските села, директно до потрошувачите, значи доволно е само да влезат или на мејл адресата, на Facebook, на нашата веб страница, ги има сите податоци и го преземаме како обврска да го доставуваме. Много ви благодарам. Благодарам и јас да искористам можноста да ги честитам великденските празници, невезано што е ситуацијата ваква, ние мора да живееме и да славиме и понатаму. Много ви благодарам. Благодарам. Повик до сите хумани граѓани да даруваат крв во службата за трансфузиологија во Тетово во периодот од 8 до 14:30 часот. Од Обштинската организација на Црвениот крст Тетово упатуваат повик до сите хумани граѓани да даруваат крв во просториите на службата за трансфузиологија при клиничката болница во Тетово. Со оглед на моменталната ситуација поради мерките за заштита од ширење на коронавирусот, не се организираат крводарителни акции како и досега. Како Обштинска организација на Црвен крст во соработка со Институтот за трансфузионална медицина во Тетово, секогаш сме правеле крводарителски акции по институции, значи во средни училишта, во одредени институции, во села, со местни заедници. Меѓутоа, со оглед на ситуацијата во која се наоѓаме за пандемијата за COVID-19, не можеме да организираме традиционални акции во својата форма. И сега правиме повик до сите крводарители да ја покажат својата хуманост, да даруваат крв во Институтот за трансфузионална медицина во Тетово, кој што се наоѓа во склоп на клиничка болница Тетово. Од 8 сабајле, 08:00, до 14:30 часот поплане. Со тоа што тие таму имат услови за да вршат крводарителство во нормални услови. Има е дезинфицирано, е, може да се чека во ред. А што е, ние најпотребно, пошто не можеме, нели, да ги викаат, они можат да ги викаат луѓето, не можеме ние да им идеме по селата, по институциите, по местните заедници, не можеме традиционално, што, како што спомнав и порано. Потреби од крв и крвни елементи има секогаш, велат од Црвениот крст. Недостаток може да се појави, пошто секојдневно се прават иако редуцирани операциите, меѓутоа има и породувања. Има и итни случаеви. Крв секогаш е потребна. Не можеме да предвидиме што ќе се случи наредниот час и наредниот ден. Значи, обавезно крв мора да има резерви. Моментално, нели, како што збориме ние, како што сега давам изјава, крв може да има во моментот, може да се случи после стар време, ден, два, да нема крв. Инаку од почетокот на пандемијата, крводарувањето се одвива само во службата за трансфузиологија, а интересот е на задоволително ниво. Thank you.
Почитувани, тука е крајот на регионалните вести. Почитувајте ги препораките и останете со телевизија Киси Менада. Следува спортскиот преглед со колегата Павле Симонски. Пријатно!